И понатаму нема крај за маките од македонските земјоделци. Се уште не започнатата исплата на помошта од петтиот ковид пакет, недоисплатените субвенции покрај веќе намирените долгови за водарина и пашарина, и последно, сушата и силното невреме од минатата недела, кои во одредени реони родот го уништиле и до 80%, повторно ги дигна на нозе. Според координаторот на новоформираните тутунски здруженија Игор Мирчевски, состојбата е повеќе од очајна, па утринава тие упатија нов јавен апел до власта. Бараме на првата седница која ќе ја свикате во собранието да го изгласате тој фамозен петти пакет, бидејќи тие средства нам ни се потребни веднаш и сега, а секое друго одложување ќе го сметаме како вршење притисок и начин за подкуп за изборите кои следат, стои во јавниот апел од македонските земјоделци. Освен ова, тие бараат и прогласување состојба на елементарна непогода, како и да се изнајдат начини за обештетување на сите земјоделци кои во оваа реколта заради неповолните временски прилики претрпеле огромни штети. Во оваа реколта трпиме огромни штети од неповолните временски услови, настанати од сушата и од врнежите од град, каде во некои реони родот на тутунопроизводителите и земјоделците им е уништен и преку 80%. Исто така, бараме и вклучување на тутунарите и стучарите во мерката зелена нафта, бидејќи, ако сте заборавиле, и ние нивите ги обработуваме со трактори и друга механизација, реагираат од Сдруженијето на новоформираните тутунски здруженија. Инаку, како што веќе е познато, македонските земјоделци минатиот месец излегоа на предупредувачки генерален земјоделски протест, за кој, како што велат, во овој период само бил ставен во мирување и не ја исклучуваат можноста за повторно да биде активиран, доколку и овој пат бидат изигнорирани овие нивни барања, а кои се провлекуваат повеќе месеци.